Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте во Училница. Јас сум професор Вера Евтимова од Средно општинско училиште Никола Карев, Струмица. Денес ќе се запознаеме со нова наставна единица Стара Хелада. Цели на оваа наставна единица ќе бидат: да бидете запознаени со општествено-државното уредување на грчките градови, држави, полиси, спартанското воспитување како темел на моќта на Спарта и атинската држава и појава на демократијата. Природни услови. Стара Хелада се простирала на јужниот дел на Балканскиот полуостров. Континенталниот дел на Хелада е поделен со планински масиви и тоа на северна Хелада, Епир и Тесалија, средна Хелада, Атика и Беотија и јужна Хелада, Пелопонес. Хелада зафаќала голем број на острови во Егејското море и бреговите на Мала Азија. Население. Најстари жители на Хелада според хеленскиот историчар Тукидид биле пелазгите, коријците и лелегите. Најпозната е критско-микенската култура, која трае од 3000 до 1400 година пред нашата ера. Најпознати хеленски племиња се јонци, дорци и еолци, кои се населиле во Хелада во 1200 година пред нашата ера. Создавање на држави, полиси кај старите хелени. Стара Хелада или хелените никогаш немале една единствена држава. Секогаш тоа биле градови држави. Хеленските полиси биле мали и тие офаќаат територијата само на еден град со најблиската околина и затоа се нарекувале град, држава или полис. Начело на државата стоел крал, а кралот во исто време бил и војсководач, и судија, и свештеник. Најголеми и најпознати хеленски полиси биле Спарта, Атина, Теба и Беотија. Спарта. Спартанската држава се наоѓа на јужниот дел од Пелопонес во областа Лаконија и е создадена во 8 век пред нашата ера, а неа ќе ја основат дорците. Населението на Спарта се дели на слободни спартијати и перијеци и неслободни хелиоти или робови. Спартијатите се занимавале со војничка служба, додека перијеците се занимавале со земјоделство, занаетчиство и трговија. Хелотите биле во положба на државни робови. Спарта била робовладетелска аристократска монархија. На чело на државата се наоѓаат два крала. Во случај едниот од нив да умре, другиот веднаш го наследува. Највисок орган на власта бил Советот на старешините, така наречена Герусија. Советот бил составен од двата крала и 28 спартијати постари од 60 години. Народното собрание, како втор орган, го сочинувале сите спартијати постари од 30 години, а спартијатите рековме дека се војниците во спартанското општество. Контролната власт била во рацете на 5 ефори, така наречен ефорат. Спартанците посветувале посебна грижа на воспитување на децата, чија главна цел била да обезбедат здрави и силни војници. Машките деца биле школувани 10 години, од 7 до 17 година и потоа добиват оружје
и војничка должност. Додека женските деца пак оделе во посебни гимназии, каде учеле гимнастички вежби, музика, пеење и воспитување на машките деца да бидеат храбри и непокорливи. Сега ќе погледнеме краток анимиран филм за Атина, во кој што ќе видите голем број на скулптури, гранчарство, а Атина представува главна поморска трговска сила со пристаништето Пиреј, и во неја ќе можете да видите скулптури, музичка уметност, градба на тврдини, на Ареопагот. Потоа имате гранчарство и делови од секојдневниот живот. Атинската држава е создадена во 8 век пред нашата ера. Начело на државата стоел Базилеус, крал, а во управувањето на државата кралот му помагал советот на старешини, така наречен Ареопаг, кој што можевме да го видиме и на видеото. Народот бил поделен на слободни и на неслободни луѓе, а слободните луѓе се делеле на евпатриди, аристократи, тоа е најбогатиот слој,
и демосот народот. Покасно евпатридите ја укинуваат монархијата и воведуваат република, а извршната власт ја предават на Советот од 9 архонти, а демосот останува без било каква политичка власт. Во 509 година пред нашата ера, Клистен извршил реформи во државата и сите слободни луѓе, без разлика на потеклото и богатството, добиле еднакви права и ќе биде укинато должничкото робство. Така, атинската држава од аристократска станала демократска робовладетелска држава. Најголем подем атинската држава доживеала во 5 век, во времето на најистакнатиот грчки државник и реформатор Перикле. Односи со соседите. Кон крајот на 6 век пред нашата ера, Персија почнала да навлегува на Балканскиот полуостров и со тоа ги прекинува трговските врски на хелените со црноморските колонии. Стремежот на хелените да ги ослободат поморските патишта била причина за почеток на хеленско-персиските војни, кои траат од 500 до 449 година пред нашата ера. По победата над Персија, хелените ќе оформат два големи сојузи, Пелопонески сојуз начело со Спарта и Атински поморски сојуз начело со Атина. Заради нивното ривалство и превласт ќе избувне војна, тоа е така наречената Пелопонеска војна, која ќе трае од 431 до 404 година пред наша ера. После оваа Пелопонеска војна, хелените ќе бидат ослабнати и ќе бидат освоени од страна на Филип II Македонски и во битката кај Херонеја во 338 година пред нашата ера, Хелада ќе падне под власта на Македонија. За домашни активности ќе имате парните броеви да истражуваат за спартанско воспитување, додека непарните броеви имаат да ги пронајдат разликите во општественото државно уредување помеѓу Атина и Спарта. Слободна активност за сите да се изгледа филмот 300 Спартанци. Го имате и во понова верзија од 2007 година. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.